2022 година може да ни донесе среќни млади луѓе. Среќата зависи од многу фактори, но најмногу зависи од нас самите како ќе си ја креираме собствената среќа. Среќни млади во новата година ќе бидат само оние кои што се прилагодат на новонастанатата ситуација. Се плашам дека младите повторно би можеле да бидат на маргините. Младите ставија многу единици за она што им се случуваше лани. Посакуваат големи промени во младинските политики во 2022-та. Среќни млади и без опашки од 2021-та. Во Македонија борбата за правата на младите одамна почната, но во изминатиот период на младите по закон им следуваат одредени привилегии. Доколку младите се свесни дека ги уживаат овие права и јасно си ги бараат, тогаш веќе можеме да зборуваме дека младите ќе бидат позадоволни, самоисполнети и на крај среќни. Сметам дека постојат добри можности за да имаме посреќни млади во 2022 година, од причина што се почесто се зборува за младите, нивните потреби, младинските потенцијали, односно генерално за младинските прашања. Новата 2022 година ќе биде насочена кон прилагодување на реалноста по ковид кризата, кај ги разбрани најважните домени на секојдневието на младите. А тоа се економскиот импакт врз повеќето сектори што предизвика намалување на вработувањето или намалување на инкамот на финансиски средства, намалување на квалитетот на формалното образование, ограничување на социализацијата, како и влијанието врз менталното и физичкото здравје. Од тука, среќни млади во новата година ќе бидат само оние кои што се прилагодат на новонастанатата ситуација и ќе преземат акции за подобрување на квалитетот на животот. Во овие години на предизвици, младите научија да ги превземаат работите во своји раце и сами да одлучуваат за собствената иднина. Тие стануваат авторитет во семејствата, во заедницата и во поширокото општество во кое што живеат. И затоа сметам дека во 2022 година младите со своите постапки ќе одлучат да бидат среќни. Да, дефинитивно треба да бидеме оптимисти, да се надеваме на подобро утре и затоа мислам дека 2022 година може да ни донесе среќни млади луѓе кои се само исполнети, но сепак тоа зависи и од самата индивидуа на младиот човек. Тука мора да додам дека и во 2022 година очекувам дека ќе имаме посилна имплементација, поинтензивна имплементација на Законот за младинско учество и младински политики, па оттука ќе се подобрат целокупните позиции на младите во општеството и тие ќе бидат посреќни. Ако треба да земам три вредности од 2021 кои што 2021 ми покажа дека се важни, тоа би биле почит кон сите, потоа одговорност, односно дисциплинираност и самоиницијативност за нови идеи и акции. Навистина има многу повеќе од три вредности кои сакам да ги гледам и чувствувам во 2022 година, но ако треба да одберам три, тоа би биле солидарноста, еднаквоста и слободата. Здравието, грижата за природата и посветеноста кон заедничкото добро беа доминантни предходната година, а истите ќе останат приоритет и за оваа 2022 година. За тие вредности се работи неуморно, со крајна цел да се преточат во акција. Во 2022 година би сакал да се продолжи со промовирањето на младинскиот активизам и младинското учество, особено во постпандемискиот период. Од друга страна, би сакал се почесто да слушаме за отворање на нови сервиси за млади кои што се предвидени со Законот за младинско учество и младински политики. Како трета вредност би сакал да имаме, односно да продолжиме со градењето на младинските капацитети преку најразлични обуки во неформалното и информалното образование. 2022 може да ни донесе среќни млади
само со заеднички заложби на младите и поддршка од возрастните. Доколку се стави крај на пандемијата и вирусот COVID-19, сигурен сум дека сите би биле најстрекни, а најмногу младите. За почеток да го промениме наративот. Од песимистичката тенденција на опис на последиците од COVID-кризата, но и од несрекните одлуки што се донесуваат, кон нагласување на можностите кои што се нудат. Потоа, да го изразиме нашиот потенцијал во било која сфера, со цел да го подобриме квалитетот на животот на младите преку сите достапни алатки. Во секој случај треба да обрнеме внимание на подобрување на образовниот процес на младите, можноста да ги изградат своите капацитети и да најдат соодветно вработување. Дополнително сметам дека локалните и националните власти треба се почесто да инвестираат во младите, бидејќи младите навистина ќе продолжат да си ги бараат своите можности надвор од државата и од општините. Мојата желба е да биде повеќе уважен гласот на младите, потоа младите да бидат поактивни и самоиницијативни во нивните барања. Во 2022 година сакам младите од Валандово да бидат многу повеќе самоиницијативни, полни со идеи за активности, да излезат од своите комфорт зони и да се отворат и впуштат кон нови можности и перспективи. Оваа година посакувам младите да направат баланс помеѓу две области на делување. Прво, да работат на нивните така наречени добри навики, преку самоедукација и вмрежување. И да го подобрат градот со преземање на конкретни акции, преку учество во граѓански иницијативи, преку невладини организации или преку действување во политички партии. Сакам да станат многу поактивни и да учествуваат во голем број на активности кои што можат и сами да ги иницираат, а нормално да бидат и идеи поддржани од локалните власти. И последно би сакал да се отвори првиот младински центар во Кратово. Малку место за многу желби, многу проблеми за решавање. Планови и волја има. Токму затоа одиме во акција.